17 ден пожарите ја пустошат амазонската брашума, а бразилскиот председател Болсонаро ги разгорува односите со Европската Унија. Тој ја одби помошта на лидерите на G7 за борба против пожарите во Амазонија, нарекувајќи го тоа колониалистички чин. Макрон истакна дека лидерите на G7 се согласиле да извојат 20 милиони долари за борба против пожарите, како и долгорочна иницијатива за заштита на прашумите. Но Болсонаро е на ставот дека Западот сака да ги искористи бразилските природни ресурси. On respecte votre souveraineté, c'est votre pays, c'est le Brésil, et là-dessus je vais être très clair, je n'ai jamais été ambigu. Mais attention, ce sujet de la forêt amazonienne est celui de la planète entière, et donc on peut vous aider à reforester, on peut trouver les moyens pour votre développement économique qui respecte ces équilibres, mais on ne peut pas vous laisser tout détruire. Лидерот на племето Каяпо, кој живее во јужниот дел на амазонската прашума, изрази благодарност до францускиот председател. Бабаре, помире, мара, и габен мамара, банбаје, мека, јојка, мека, јубарите, ја, мари. Kata dia malam beri. Minyak juga dia yang aneh. Orang beri ni aneh. Kerja ipin, bari ipin. Tanya ya. Тие веруваат дека председателот Болсонаро ги охрабрил земјоделците да ја палат шумата, а голем број на рударските и земјоделските компании имаат заштита од него. Бразилската сојузна агенција соопшти дека ќе ги истражи наводите дека фармери во бразилската држава Пара на 10 август, кога избубнаа пожарите, повикале на така наречениот ден на пожарите. Пожарите во Амазонија, кои траат 17 дена, се уште не се ставени под контрола. Чиле и Еквадор понудија помош во авиони за гасење на пожарот, а Уругвај нуди помош во обнова на шумата. А Оскаровецот Леонардо Ди Каприо веќе одвои 5 милиони долари за спас на Амазон.